Утрово ви најавивме дека денес исклучително ќе имаме прилика преку океански да се поврземе еден дел Лос Анджелес, други дел ќе не биде сосема спротивно во Индија. Тоа некако на крај ќе го ставиме со нашите иша волонтери од ашрамот Индија на Садгуру. Овој пат голема чест и привилегија ќе биде да го направам за првпат интервјуто и за Телма телевизија, токму со нашиот голем, јас ќе кажам сега и музички продуцент, младо момче кое што пак ќе ми потврди дека крвта не е вода. И интересно е тоа што ќе му потврдам сега на нашиот Матеј Џајковски, момчето кое што го најавме утро со Цеце, кој што преку океански ќе не поздрави од Лос Анджелес, чинам дека токму од таму ќе ни го прати поздравот каде што е лоциран на Матеј. Всушност дека во 2012-та, нема да погрешам, значи точно 10 години, направив прво интервју со неговиот татко Кирил Џајковски, тоа беше на некој од оние open air фестивали кои што се случуваат и се уште ги имаат можеби своите фестивалски случувања во текот на годината, дали тоа беше можеби фестивалскиот тогаш хит во Пробишти, можеби на отворено или беше можеби да фестивал, не знам точно, меѓутоа како и да е, за точно 10 години, ако тогаш беше првото мое интервју со неговиот татко, еве прво интервју денеска ќе ми биде заедно со неговиот син Матеј Џајковски, кој што неколку години веќе своето музичко творештво, образование, едукација го има или го има тоа токму како еден B2B митинг со тие големи творци токму во Соединетите Американски држави. Морам да признам дека за ова интервју веќе некој отприлика месец се подготвуваме и гледаме и се обидуваме секогаш како утринска Телма да ги лоцираме нашите македонци кои што се распостелени широм меридијаните во светот, а се прилично автентични да раскажат својата успешна приказна. И тоа овој пат Матеј Џајковски за неговиот придонес и тоа за големата хит серија која што во моментот ја има својата популярност и во Македонија. Станува збор за серијата која што е базирана на вистинска приказна за младата, некој ќе каже социопатка, некој ќе ја каже лидер во тоа што го создала Inventing Anna, ви ја препорачувам. И токму неговата успешна приказна и творештво и неговите студии кои што ги има, ќе говориме и ќе ве поздрави Матеј утрово, а кај него може би еден час од пополнок во Лос Анджелес. Матеј, добро утро и од токму од Македонија, а добро вечер ќе ти кажам предлегнување си може би пријателе. Да, поздрав Марко, фала за поканата. Добро утро. Конечно се погодивме. Конечно се погодивме, да, и нема да не грешам дека за ова интервју се подготвуваме отприлика еден месец со оглед на тоа дека прилично си популарен, можеби забележа, може ти пренесува твои пријатели кои што се се уште во Македонија дека си доста сега и актуелен, твоето име преземе прилично актуелно и многу е убаво кога еве една убава универзална филмска хит серија некако го е синоним и го дава како предизвик твоето име сега и во новинските агенции. Не знам се колку мина можеби во моментот од повозрасната популација, бидејќи знам дека помладата чисто вака кажам дека и имам во опкружувањето еве мои внуки и така натаму кои што ја гледале веќе серијата, и ја препорачувам Inventing Anna, имаме прилика да ја погледнеме. Како е да е, се со ред. Потврда си ми пријателе дека токму така. Крвта не е вода. Знам дека во една прилика твојот татко ми кажа дека неговата автентичност некогаш ја проверува, ја проба надвор, па потоа нели да ја некако сподели таа приказна и дома. И ќе каже дека се уште и покрај да речеме тие големи кинематографски случувања во кои што тој има придонес дадено нели долги години во светот на музиката и филмот, предизвик се уште останува кај твојот татко Кирил да работи на традиционалната музика. Ќе те прашам и за тоа. Како и да е? Како си ми ти, пријателе Периодов, за прв пат макар имам прилика да те запознам виртуелно? Да, баш ми е драго, Марко. Супер, ти кажам, знаеш, никој, мислам, ни ја, ни никој тука нашо работевме на песна, не очекуваше шо ќе биде, шо ќе се случи ни со песна, ни со серијата, пошто, знаеш, на почеток, која ни кажа, они држаја у тајност. Немаше име на папирите што не ги пратија, само дека ќе биде серија на Netflix, мало сиже, али толку и веќе при крај на минатата година кога почна да искача трейлер и све тоа сфатив дека е вистинска серија и дека ќе се случи и тек прва недела во февруари, значи не знам, една недела пред да искочи ни ги пратија финалните нели договори, папири, све нели да потпишеме и тогаш знаев, викам, аха, ова се случува, ќе искочи песнава. Али ни тогаш нели викам, окей, звучи кул, видов дека глуми девојкава од Озарк, што глуми исто. Одлично. Да, и кога видов тоа викам, аха, окей, супер, а знам, неа видов која работа серијата, кои се продуценти дека. И тоа те предизвика жената всушност да пратиш материјал. Да, видов дека жената од Grey's Anatomy и викам, аха, ова ќе биде квалитетно, така барем се надевам, и кога искочи, видов, супер, мислам, онака викам, еј, топ, знаеш, баш
баш добро е направиле. И после кога го постигна успехот, нели, број 1 во Америка, па во свет, па во Европа, знаеш, еј, знаеш, луѓе во ми праќаа скриншотови од различни места, братучетка ми од Германија, другари од Македонија, од Србија, праќаат, знаеш, дека број 1 и таму трендинг, така и прилично, супер. Морам да ти кажам дека го бележи успехот и во Македонија, убаво што го соопшти. Сакав да прашам на каков начин идат соработките, Матеј, да речеме ве сега во моментот нели се отвара кастинг, нели се подготва филмот така натаму и веќе да речеме филмските студија бараат музика и вие ги праќате, да речеме сите, да речеме музички продуценти своите материјали до филмските студија, која што песна ќе биде соодветна да го долови нели филмското сценарио. Сега баш ќе ти кажам ова интересна приказна за оваа песна како се пласира. Ние која направивме оригинално песната беше направена за Space Jam вториот дел. Филмот. Чекај, збориме за Space Jam со Майкл Джордан и Lonely Tunes, цртаните. Да, ама нели они направија втор дел со Леброн Джеймс. Да, прав си. И сега, и кога се случуваше тоа, они бараа музика за тоа и музичкиот директор што е на филмот, што ја води музиката, он е фан на Day, групава Јашо работа. Која што придоби се да ја изведат песната. Да, и он се обрати и вика, ај направите нешто за филмот. И ние направивме две песни за филмот, од кој едната оваа, и ги пративме. И пројдоа неколку месеци и ништо не се деси. Океј, нема везе. Сакала да биде на филм сепак. И после неколку 4-5 месеци Данте другар ми што е дел од групата Day, он ми кажува дека и брат вика се пласираше една од песниве негде вика за Netflix за нешто вика, ама не знам уште ќе пратив твоја инфо, ќе стапат у контакт. И ми пиша жената од Netflix што го води тоа. Вика, и тогаш почна целата работа така да рендом, никој не знаеше дека уствари ете за што сме ја направиле песната. До кај ќе стигне. Знаеш како, ова ми е потврда за тоа дека нели има една мантра на која што верам дека секој од нас некако ќе си ја помисли. No expectation, no disappointments. Значи, кога немаме очекувања, нема ни разочарувања, ама кога пак ќе се случат вакви чекори убави, како и твојот повик, да речеме, од токму филмската екипа на Inventing Anna, сигурно е голема честа сега да се најдеш, да речеме, нели во моментот на оваа хит серија. Се со ред би сакал, бидејќи македонската јавност, барем у некој што може би се малку поупатени во делот нели, на музиката, веќе долги години се ја почитуваат твојата работа, Матеј, што, да речеме, не е нели за тебе веќе ни ново, меѓутоа, како се соочи, да речеме, во екот на пандемија? Сепак, голем дел од музичките творци овие две години така некако стивна можеби ангажмани, за некој па беше предизвик дополнително, дали правеше музика бидејќи како и за сите луѓе во целиот свет, нели ненадено беше некако колапсот за многумина и голем сектор. Како беше за тебе генерално вака прпа дека се слушам би сакала да те прашам? Да, абе тука беше исто бајаги драстично, знаеш, затоа што нашето студио беше затворено некои 6-7 месеци сигурно, така да знаеш од дома работев ја од дома работев цело време, али во исто време, знаеш, колку што немаше проекти, многу проекти се стаја на холд или се откажа или нели. И се тоа, пак во 2020, да кажеме, во пикот, ја пак направив неколку добри чекори, имав неколку пласмани. Една песна што беше на MLB The Show, тоа е за бейсбол, она играта за PlayStation и за Xbox. Се пласираше таму. Истата песна се пласираше на UFC 3, исто игра што е за Xbox и PlayStation. Значи тоа испочи. После се случи една песна влезе на промо трейлерот за Cutthroat City, што е филм на РЗА од Бутан клан, што е нели главни. Ето, ми е познато. Да, после тоа искочи, имав една песна на Day албумот, што искочи негде крај на октомври 2020 на Warner Records. Така да можда тргна малце пипа во годината, ама ја пак некако успеав ете да направам некои добри чекори што мене ми отворија, знаеш, некои врати ме оставија малце да над вода, онака над вода да не сум да. Јасно. А веќе минатата година многу подобро, знаеш, почна да се отвара студија, пак да почнуваат проекти да се движат, знаеш, да има интерес и да се браќа. Мирките попуштаа, претпоставам бидејќи слушавме нели за Соединените Американски држави, нема да погрешам дека се уште си стациониран и лоциран во Лос Анџелес во моментов, така? Да, оттаму ни се јавуваш. Да. Точно, да. Како беше таму сериозно ситуацијата? Имаше така една непријатно сценарио кое што го доживеавте за почетокот, претпоставам веројатно како и. Да. Знаеш, многу све беа затворени места, сегде имаше екстремни мерки. Лос Анџелес беше едно од најекстремните места во Америка. И за значи популацијата, претпоставам. За значи за маски, за дистанца, за вако, значи нема шанси. Тек сега малку олабавија. Значи многу места во другите места во Америка, на пример Тексас, Флорида, олабавија уште минатата година. Тука ела и посебно држат ептен, мора вакцина, мора, значи ептен
имаше така екстремни мерки, така да минатата година и 2020-та многу места затворени беа, немаше ништо, мислам буквално ништо не се случуваше. Онака идеш до маркет дома, толку парк, толку. Јасно, затоа сега моментов е back in the game. Се враќаме назад во игра. Назад во шема, да. Назад во шемата. Би сакал сега вака да доближиме твојата убава успешна музичка приказна, познавајќи го сега и твојот татко толку години. Едноставно ја гледам таа кревкост или универзална кажана humble или едноставност која што ја носите дефинитивно. Така што би сакал сега вака да те потикнам со прашањето. Твојата работа таму во Лос Анджелес те поврза прилично да работиш со бројни светски имиња. И ако те прашам, кој имаше најголемо влијание, да речеме, врз твојата работа или целиот процес на создавање и созревање твое во музиката, бидејќи знам дека имаше прилика да работиш и со Брајан Кенеди, кој што работеше потем со Риана и сега веќе популарната Келли Кларксон, која што, ако не се лажам, со Снуп Дог ќе имаат, ќе бидат водители домакини на Американската Евровизија и така натаму. Овие години, како ја искористи, можеби, твојата животна приказна да те поврза со некои светски имиња и да ги споделиме дел од истите? Па сега ќе пробам да давам некако кратка хронологија, некако како јас се движе. Ја уште кога отидов, првпат отидов четврта средно во Оклахома Сити, бев средно. После тоа отидов за коледж исто таму во Академија за музика. Тогаш мислам во тие две години кога студирав, направив некои клучни контакти таму, што некако тоа ме донесе, значи таму го запознав Мартин, кој што ми е близок пријател и соработник, Данте го запознав исто таму, кој што сега имаме студио заедно и работиме, и од таму некако тргна. Данте работеше со Брајан, Данте се пресели у LA, Данте му пушти мојата музика на Брајан, он ми се јави, вика, и многу ми се свива, ајде дојде да се запознаеме. Од таму одам во LA, спијам ке Данте на кауч, почињаме да работиме во 2012-та. Значи некако почиња, од таму почнува све јако, а дојдов првпат тука, сфатив дека тука е местото. Тука е днината, тука е центарот. И од тогаш некако идев напред-назад, и веќе во 2018-та се преселив тука и реков останувам и тука оградам и мојот живот и мојата кариера до крај на живот. Така да, ке мене некако тие клучни моменти беа таму ке што ме поврза и сега full circle некако, кога се преселив со Данте пак почнав да работиме и имав можност сете сите тие пласмани сега да градиме наша компанија, наше студио, наш тим на луѓе. И све тоа, така да, сакам да кажам, ја нормално и у Македонија работев музика, како млад и пуштав музика, не знам, ти може да и памтиш, може не, ја беви диджеј прво. Помнам нешто, така ми како, имам типичен brain fog, ама помнам дека имаше нешто магливо, дека имаше некој потетоци тука. Да, значи, уште кога бев, не знам, 15 години, 16 години, неш, пуштав музика по кафичи, у Кастро, нели, сите места, Вулкан, кешто се одеше тогаш, и почнав тогаш да правам битови дома, неш, и тоа да ме влече. После, кога отидов Америка и продолжив со тој некако така се врза и еве сега сум некако тука онака 360. Да, ако треба да излечеш нешто што вистина го научи од овие музички продуценти и големи имиња, што би кажал денеска? Стрпливост. Аха. Многу жртва, многу ризик, тоа ја го знам затоа што цело време така се движам. Многу работа и спремен да си на rejection, значи да те одбиваат. Значи дали мејлови, дали у студио, дали, значи многу луѓе ќе кажат не или еј, не знам што, знам ќе објаснуваат, вака така, ок, али све дур ја верувам у себе, знам што правам и го изработувам тоа. Значи ја по тоа се движам. И не overthinking во креирање, никако, пошто некогаш некако overthinkingот или премногу мислење, па и вистина понекогаш тој страф од дали ќе успееме или нема да успееме и дали ќе се случи нешто, тоа мислам дека знаат да бидат и тоа да бидеме заложници на overthinkingот и меѓу другото тука креативноста да ни се намали, ќе се сложиш. Точно, и она бркање на перфекција, нели? А не, е уште доволно добро, не е спремно. А имам чувство дека особено велиш центарот таму во Лос Анджелес дека се случува тоа, дека постојано има некаква компетитивност. Дали тоа дека што знае да те измори искрено и вака повторно те стави во еден круг на ете, повторно overthinking и така да речеме таа некоја глупа анксиозност која што некогаш ни создава немир. Не, многу минимум некој 5%, можда пашто нели не сум машина, секогаш ќе осетиш можда малце страф, малце, али генерално не, затоа што јас сум толку ме води тоа што сакам да го направам и кај сакам да стигнам и се гледам себе си дека сум најдобар и така цело време се движам и тука е нормално тоа, исто како у спорт, сакаш да победиш, јас сакам да сум број 1, значи сакам нели да стигнам
да сум најдобар. И тоа ме води цело време. И некако отрпнав на тоа порано, кога помлад, можда нели, ке каже некој, не, што знам ова нечи, можда маца ке ме нели, ке ме размрда. Јасно. Ама али сега не. Посебно кога почнав да правам и потези, ова, значи веќе знам дека сум на право место, знам што правам и нормално имам уште многу да учам и уште многу да се подобрувам, али тоа е дел од играта. И покрај да речеме сега, Матеј, ми потврдуваш за компетитивност или постојаното работење да бидеш перфектен, дали со овие имиња со кои што веќе оствари контакт, знаат сепак да се најдат вистински пријатели да бидат и да помогнат во трасирање на патот до успехот? Тоа ме интересира. Дали понекогаш се случува да еве некој од нив се почувствува можеби инфериорен во одредена ситуација кога ќе покажеш, да речам ти си сега помлад, пополетен во зенитот си можеби на создавање на музика и некој да се почувствува баш така во ничка на инфериорност и да едноставно да направи сопка, а сепак ти е тука? Да, сум го осетил, значи ќе кажам и двете, да, сум го осетил и тоа, а сум го осетил и другото ке што имам пар стварно блиски пријатели кои што знаеш, многу ми имаат помогнато и сакаат да помогнат и гледаат потенцијал и има некако секојшки има его, секојшки има нели дури и она пријателска компетитивност, ама пак сакаат да помогне, да, знаеш, да направи што може. А сум видел и тоа, нели, сакаат да блокира. Затоа што они сакаат, нели, секој сака за себе некако да го држи, нели, дај за мене оваа шанса, овој opportunity, али има се ноѓат. Ја имам сварно пар блиски пријатели што ми се вистински пријатели. Ем што работиме и во бизнис заедно, така да. И важно е што го спомена, понекогаш за жал егото кое што секој од нас го има да ни биде подобро асистент отколку да ни биде нешто што ќе не улови и со егото да работиме. Очекуваш ли дека повторно можеби ќе се случи, јас ќе кажам ока јавно и ќе ти честитам за ангажманот, се сеќавам на баш на колегите им кажав пред ова да те вклучиме ова вклучување токму директно од Лос Анџелес дека работеше токму за песната на Джон Легенд. Да. За филмот кој што ако не се лажам доби номинација за Оскара, можеби и Оскар доби, La La Land, каде што кои беа носечките улоги? Ема Рајан Гослинг и Ема Стоун. Ема Стоун и Рајан Гослинг, да. Како беше сработката еве конкретно за ангажманот за песната на Джон Легенд? Еве и тоа ќе ти кажам интересна рендом приказна. Тоа беше 2015 летото, ја бе во LA цело лето. А колку години си имал тоа баш, Матеј? 25. И Time goes fast. И работев кај Брајан у студио, кај Брајан Кенеди работе во студио, цело лето работев кај него у студио. И он се јавува у недела, са Бајле се јавува, вика, еј, шо преш, ајде, дојди у студио, вика, има нешто, демек, дојди, ајде, идам јас. И тогаш работевме за Джон Легенд, пошто он имаше девојка му во тоа време, работеше на песната, она беше сонграйтер, Анджели. И вика, ај ми треба помош, демек, со продукцијата, знаеш, да додадеме, да стокме, да направиме. И ми пушта песната. Не ме кажува што ми пушта и слушам јас вокалот, чекај, викам, са, ова ми звучи познато. Вика, да, викам, Джон Легенд, вика, да бе, да, вика, демек, вика. Ете така се случи. И после Джон Легенд дојде утре дента да ги пресне ми вокалите, ама ја не бев во студио. Баш утре дента бев на друго место на сесија, така да не бев таму да, ете, да се запознаеме, мислам, и тоа ќе беше супер. Така да тоа се случи исто рендом. Со тоа што они после тоа мат се сменија, можда некој работи во песната, во аранжманот, во сварите што може ние ги направивме. Така да беше тоа малце битер свит, знаеш, за мене, малце, ама не, нема везе, мислам, пак супер искуство. Убаво е искуството и убаво да го имаш во твојата сега веќе и убава биографија која што ја креираш. Ке ми дозволиш сега во моментот да ја погледнеме кусо, нели, ова трилер приказна која што ја носи Inventing Anna. Еве ќе погледнеме додека јас и ти говориме. Потетам уште еднаш во моментот го имаме Мата Джајковски, всушност музичкиот продуцент кој што ја продуцираше About That Time во изведба на R&B групата They, која инако е дел од саундтрак на мега популарната серија Inventing Anna. Режија може да, ако ја имаме веќе подготвена музиката, да ја слушнеме. И, извинете, ова е сега во моментот и телевизиската серија. Мора да признам дека беше изнадување, еве во моментот ја гледаме новинарката која што е портретирана или од Manhattan Post, ако не се лажам. Не знам како беше нејзиното име, Ана или девојката од Маколи Калкин, My Girl, во 90-тите филмски хит, кога нели беше рамо до рамо со Маколи Калкин. Драго ми е што ја гледам сега нејзина филмското платно. Дали имаше прилика да запознаш некој можеби од Не, али би било супер, али не сум имал. Би било супер. Еве ќе потсетиме доколку, пријатели, гледате во моментот серијата.
особено внимание, ќе кажам, ќе ме поправиш Мате ако грешам, да се обрне внимание особено и на третата епизода. Таму некаде имате прилика да го преслушате целосно саундтракот кој што 45-та минута, да. Да. Целосно што е продуциран од нашиот Мате Џајковски. Одлична екипа, мора да признам, ја носи ова вистинска приказна за Ана Делвеј. Или дамата која што, ако не се лажам, во моментот прочитав дека се очекува бидејќи се уште е во затвор. Да, да. Веројатно ќе ја депортираат бидејќи визата нели истекува, па ќе ја депортираат повторно назад, не знам дали во Германија само тоа. И ја така видов, толку знам ја, да. Да. Како и да е, серија која што во моментот бележи голем успех, кажа Мате, не само нели во Соединетите Американски држави, туку и вистина низ Европа и светот, така и во Македонија. Ви препорачувам неколку 8-9 епизоди кои што ви се достапни. А сега би сакал да ја слушнеме малку Кусо и Траката, која што ти всушност даде свој придонес. Режија може да ја слушнеме. About That Time во изведба на Day. Call out the goons, bring out the whole lot. Pull out the cool, chop off the whole top. We going up, it's about to go down. It's about that time. Talk out the next, say nothing on sight. Them boys so fly, we about to take flight. We going up, it's about to go down. It's about that time. Матеј, да те прашам само, инаку ќе подсетам дека серијата Inventing Anna се базира на вистинска приказна, во моментот го освоја светот. Прво место на Netflix во САД, Германија, Франција, што натеде земја во светот, по само една седмица од нејзината премиера која што се случи на 11. феврари оваа година. Имаш прилично добар контакт со Дей. Препоставам дека сте баш така побрзани многу и со Данте Джонс. Да, он ми е дивика другар уште од кога колеж. Спомена за каучот, некако ми е тоа синоним за луѓе кои што работат во студио, каучи тука се случуваат, да. Нели? Да. Он ми е другар уште кога бевме на студио у колеж во Оклахома Сити, таму се запознавме, таму почнаме нели да дружиме, да соработуваме и од тогаш имаме нели релација и пријателство и кога дојдов во 2018 кога се вратив во Лос Анџелес нели да живеам тука, некако обновивме сред тоа, а он во меѓувреме да ја направи неговата група Day, кој што се Данте Джонс и Drew Love, тоа е неговиот партнер и дечкото што пее. Јасно. А Данте Джонс е дечкото што ја прави музиката, продуцира, а исто време и пее, малце рапува, малку, да. Mm-hmm. Така да они ми се многу добри пријатели, ја и Данте во моментов не само што работиме за Day новиот албум, што треба да излезе оваа пролет, така да и за тоа ќе бидеме у контакт и ќе пратам инфо што има, што се случува. Ја и он го работиме тоа и плюс со други артисти, сонграйтери, така да знаеш, некако атакуваме на други фронтови во целава индустрија, во целиот бизнис. Така да некако направивме наша динамика и партнерство, ќе што имаме добра динамика на работа и креативност и се движиме и он е многу и конектиран тука, многу е поврзан. Така да он исто ми отвара многу врати на мене, знаеш, со големи луѓе и со големи имења што може да ја не би имал можност во моментов да влезам нели во тие соби и со тие луѓе, така да они ми се тен. Си имаш опремено студио, Мате, препоставам дома сака спакувано се. Дома работам поише, знаеш, на лаптоп, слушалици, основно, али студиото ни е на друго место кај што е нели класично студио, кај што одам скоро секој ден, да, и таму работим. Значи да очекуваме годинава еден плот твист кој што ќе се случи во твојата приказна. Знаеш како многу мина кој што го посетиле Лос Анџелес, не сум имал прилика, меѓутоа ќе кажа дека еден навистина од најинтересните и разновидни градови во светот кои што имаат и неверојатно влијание врз сечи живот кој што ако веќе нели одлучиш да живееш, колку време, 3-4 години си таму или поку со време? Скоро 4 години. Како се гледаш можеби вистина за неколку години кога прашање музиката? Дали Лос Анџелес те троши или планираш негде можеби на некое друго крајбреже да појдеш каде што ќе најдеш свое прибежиште и каде што ќе биде малку потивко за работа или сега за сега остануваш во LA? Тука сум и мислам дека тука ќе бидам до крај на живот. Затоа што знаеш го знам место, знам што све нуди и LA е толку голем и разновршен во секој поглед, да знаеш можеш да си најдеш место што ти одговара. Ако не ти одговара да си во жижата, можеш да одиш покрај вода на плажа, малце што е нели понадвор, можеш во планина, ме разбираш, така да има опции, различни опции, али дефинитивно тука е местото и тука е иднината. И не застано, овде само се шири, расте, има толку многу можности
за музика, за бизнес, за све. Така да тука се гледа. Ке потсетам дека во моментот работиш и на други проекти. Што е можеби следен чекор? Те замислам дека утре имаш големо студио, свој тим од продуценти, артисти, можеби не знам, ајде, текстописи и така натаму. Да, така да. Ли ја гледаш можеби твојата визија и исполнување на реалноста? Дефинитивно, најш убаво погоди. Следно, знаеш, и оваа година и генерално тоа, сега повише го градам мојот бренд, мојот некако нов тим на луѓе. Сакам да создавам јак тим, не само на соработници или креативци, него и оддел на менеджер, паблишер, бизнес менеджер, адвокат, значи целата работа. Сакам фондацијата да ми е средена и да е јака. За све тоа што ќе доаѓа, да може да го да се поднесе и кога ќе почне да се отвараат најаките врати, да сум спремен да влезам во тоа. Така да, али дефинитивно на маса и планот ми е тоа, мој лейбл, може да не одмали за неколку години, моја паблишинг компанија, дефинитивно. Тие две работи ми се дефинитивно план и гол. Останувај прагматичен, јас се надам дека следното интервју може би повторно ќе го ме вака виртуелно, не знам кога дали имаш план, може би да дојдеш, меѓутоа се надевам дека пак може би некој од нашите следни интервјуа ќе биде Марко и екипата на Телма во Лос Анджелес и да снимаме. Во секое време, во да секое време. Супер, Матеј. Татко ти веќе најави голем дел од своите планови за годинава. Ке имаме прилика да го гледаме со на сцената заедно со Келвин Харис, Джеймс Артур, Джоел Кори, Джек Джонс, ако не се лажам, тој веќе најави свој настап на Fusion бината годинава на Екзит од 7 до 10 јули. Само на крај, каде може би имаш некој настап и следниот период, значи ли нешто или работиш дефинитивно на вакви проекти сега за сега? Да, дефинитивно работам вака со други артисти, нели, што спремаме ствари. Значи, дефинитивно следно е на Дей, новиот албум, тоа е веќе 90% завршна фаза, значи ова лето треба да излезе. Имаме некои многу интересни и јаки гости и имења на албумот. И други проекти што ги работиме на дневна база. Секоја недела има сесии, секоја недела сме со некој или праќаме ствари некој и еве како што може да видиш од претходните некои проекти, некојаш и не се знае, сме пратиле негде ствар, ништо не се случило последна година. И Ријана ја зема или и Дрейк ја зема песната. Колку добро. Да, така да продолжувам по овој пат, значи одам напред, сум 100% фокусиран на тоа што го работам. И може, ја мислам дека или да, следен пат, ако сум во Скопје, обавезно ќе се видиме во живо. И ќе се чуеме обавезно и кога освојам Греми. Тоа ќе биде... Тоа го чекам, така да планираме. Јас чекам крунисување на твојата кариера да биде Греми Awards и се надевам дека тоа ќе се случи за некоја година. Пази што си ветил, пази што си помислил. Та, не, да, не, готово, договорена работа. Ти благодарам, ми беше чест да ти имам пријателе, да те запознам вака можеби не одблиску, меѓутоа да знаеш дека твојот успех е и наш успех, тоа не заборавај. Фала ти Марко, фала ти на поддршката и убавите зборови, баш ми беше мило и ние сме контакти, се слушаме. Обавезно. До нашето следно слушање, till next hour interview. За неколку месеци отприлика. Договорено, обавезно. Поздрав. Голем поздрав и добар сон за Мате Џајковски.